Усвоен е Акциониот план за развој на Источниот плански регион за наредната година. На списокот се грз проекти за унапредување на животот на граѓаните од овој дел на земјава. Истиот ќе го финансира Бирото за рамномерен регионален развој. Дел од проектите опфаќаат подобрување на инфраструктурата, реализација на низа проекти, еве, јас би споделил дигитализација на локалните самоуправи во Источно-планскиот регион, можност за поврзување на рурални со урбани средини, кои што ние како општини ќе имаме можност да аплицираме и да искористиме дел од програмите кои што се планираат да се имплементираат, и низа на други проекти со кои што јас се надевам дека ќе се даде развој, вредност во развојот на Источно-планскиот регион. Во исто време, конституиран е и новиот Совет за социјална заштита. Целта на овој совет е да ја подобри социјалната услуга практично на целиот регион и да се реализираат низа на проекти кои што ќе опфаќа подобрување на социјалната заштита и социјалната услуга на сите општини од Источно-планскиот регион. Во прва фаза ќе се прават анализи за изработка на проекти, а секако во втора фаза јас се надевам дека ќе се реализираат на низа проекти во сите општини од Источно-планскиот регион, со која што ќе се овозможи подобрување на социјалната услуга и заштита во Источно-планскиот регион. Овие и други точки од делокругот на работата на Советот на градоначалници денеска беа разгледани и усвоени на втората седница одржана во Штип.